За оно што рече пратеникот саллаллаху алейхи ве селем: "Иттакуллаха фин ниса." Плашете му се на Аллах за жените ваши. Дека си маж ти, не значи дека можеш да правиш што сакаш. Таја е сега кај тебе. По кој збор дојде таја? По зборот на Аллах, субхану ва таала. Ти сега да не му се плашиш на Аллах, субхану ва таала, да ја малтретираш, товари, да не ја поштоваш, дека јас сум маж, јас само треба да се... Нема така. Знаете, браќа, пратеникот саллаллаху алейхи ве селем, кога сакаше жена му негова да се качи на камила, пратеникот саллаллаху алейхи ве селем седеше и си ја ставеше својата нога за таја да се качи на ногата на пратеникот саллаллаху алейхи ве селем, па потоа да се качи на камила и коњ. Седеше пратеникот на Аллах, поголемиот маж на цела земја. Од денот кога Аллах субхану ва тала има створено Адем алейхи селам и до последниот човек, нашиот пратеник е биден поголемиот човек на овој свет. Не поголем и повисокиот, не. Поголема положба кај Аллах субхану ва тала. Меѓутоа тој седне, се понижи, седне за која? За жена. Не рече, ние, а? Јас да ти ја отворам тебе вратата, влезеш кола. Нема шанси. Да. Јас тебе, јас на мојата мајка немам отворена вратата, тебе ќе ти отворам вратата. Мора да видиме како што се бараат од